вечерва во организација на Градската библиотека Борка Талевски Прилеп, локалната самоуправа Прилеп и Друштвото Пела се организира по 13-ти пат традиционалната поетска манифестација Поетско Маркукуле 2018 година. Еве веќе 13 години како се одржува оваа поетска манифестација, на која што ќе земат учество околу 50-ина поети од Прилеп и од другите градови на Македонија, а во исто време ќе се промовира и зборникот Поетско Маркукуле 2017 година. Тоа е зборник од песни на учесници кои настапиле претходната година. Оваа манифестација лека полека, година со година, зема сѐ поголем замав и предизвикува голем интерес кај поетите ширум нашата држава. Се надевам дека поетите ќе уживаат во своите презентации на песните, како и многобројната публика која е дојдена на ова место под Марковите кули кај Слонот на тонот.